Председателот на Алијанса за албанците Арбен Таравари вчера во Клик Плус изјави дека е разочаран од раководењето на БЕСА со Тетово. Додава дека очекувал повеќе од БЕСА, бидејќи како што тврди, неговата партија придонела во победата на Касами во вториот круг на локалните избори во Тетово. Жду респект е пред лобизијем БЕСА, што че неке ми рапорте коректе ме лобизијем БЕСА, еде псе с кеми дони баш кумин, реалишт, Gemi pak të zhgënjim nga qeverisja të cilën e uthetin në Tetov, sepse realisht Alianca për Shqiptarët kanë ndihmuar atje në raundin e dytë në zgjedhjet lokale dhe fatkeqësisht feedbacku që e kemi marrë për lëvizjes BESA nuk ka qenë as pak korrekte me njerëzit e Aliancës për Shqiptarët. Po vraska sova reagirashe generalniot sekretar na BESA Abdush Demiri preku Facebook objava. Го разбирам додворувањето на лидерот на Алијанса за албанците за да стане дел од владата, но не го разбирам каква мака има со движењето БЕСА. Инако Алијанса за албанците и БЕСА се две албански опозицијски партии, но според тоа што вчера го изјави Таравари, изгледа дека партијата на Касами ќе биде единствената партија во опозиција.